duši sja tebe, Gospodi. Trojiče spojina mi sja poklone nije. Roditele Boga, svjedočenstvo vaše tebe, Возлюбленога тя сина именуя, и дух во видне полубине. Денес е ден на голема радост, ден на празнувањето, на Богојавление, празник познат меѓу народот како водици. Овој празник се нарекува Богојавление, бидејќи на тој ден прикрештувањето на Господ Исус Христос, Бог се открил и му се јавил на човештвото како пресвета Тројица. Господи, Тројиче спојина ми ся поклоненије, родителе Бога, свидетелство ваше тебе, возлюбленога тя сина и венуја, и духови. Јорги Божинов е младиот радовишенец кој што ја имаше таа среќа да го фати чесниот крст. Колку години си, дали за прв пат еве се фрлаш по чесниот крст? Имам 18 години и се фрлам прв пат за чесниот крст. Очекуваше ли дека ти ќе бидеш тој среќен? Па не баш, ама се организиравме групно и... Водата топла, ладна? Ладна. Меѓутоа сепак над нулата, а тука е и кумот на манифестацијата, господинот Крсте Георгиев, кој што е и организатор на целата ова манифестација, Богојавление водици, за фрлање на светиот крст во водите на базенот. Ја негувате оваа традиција, голема сатисфакција да се продолжи една вековна традиција која што е во духот на христијанството. Значи, ваква масовна манифестација на територијата на Македонија, мислам дека сме меѓу првите пет со начинот, и од година на година ова бројка расте и расте. Како главен виновник за тоа е кумството што се предава од рака на рака, да речеме година на година, и секоја година нешто ново се додава за да може да биде масовна, посетена, да се во вистинска смисла празнува овој празник. Нека за многу години празникот и да се продолжиме оваа традиција. Благодариме, нека за многу години. Мој ордан е гнишајуши ся тебе, Господи, Тројиче спојина ми ся поклоненије.